Несреќна изјава, скандалозна и изненадувачка, на моменти и разочарувачка, е првичната оценка на Спиро Ристовски, поранешен министер за образование, по најавите на новата министерка за блокада на Кембридж, програмата во образованието. Сепак станува збор за министер за образование, кој само неколку дена е на својата функција и само после неколку дена јас ја разбирам потребата од излегување и пиар настап. Меѓутоа, ние во изминативе 4-5 дена, ние не слушнавме ништо од министерка што ќе понуди за подобрување на образованието, како мерки кои незината партија ги најавуваше. Напротив, ние 5 дена слушаме мерки за укинување и антиреформи, изјави Ристовски во вестите на телевизија Алфа. Исклучително разочаран од изјавата која што слушнав од министерката за образование, од причина што станува збор за еден исклучително значаен, корисен и квалитетен проект кој што се спроведе во Република Македонија, пред се во областта на изучувањето на математиката и природните науки, двете области во кои што Република Македонија години наназад, па да не речем и децении, покажува во континуитет намалување на квалитетот. Од друга страна, нашите ученици се послаби резултати појавуваа во делот на математиката и природните науки и според тоа ние пред неколку години се одлучивме на ваква соработка со Универзитетот Кембридж, односно со Кембридж Асесмент или делот што е за оценување и изработка на меѓународни програми на самиот универзитет, при што дојдовме до една фаза каде што го заокруживме основното образование, односно целокупната деветолетка, а сега сме во фаза на имплементација, односно го оставивме процесот во имплементација во средното образование. На вистина, за нас е поразително тоа што Социјалдемократскиот сојуз се уште не е излезен од филмот дека е опозициона партија. Сега е одговорноста кај нив. Сите овие чекори, ретроградни, антиреформски, кои што имаат директно влијание врз учениците, на еден начин ќе нанесат штета на генерации и генерации ученици. Во врска со укинувањето на екстерно тестирање, Ристовски објасни дека било воведено исклучиво со намера да ги изменат влијанијата врз успехот и оценките на учениците. Мене ми е јасно дека во даден момент, заради известна домашна релаксација, во моментов ќе овозможи да бидат семејствата поедноставно кажано релаксирани, децата нема да учат, нема да се прави екстерното тестирање и слично. Екстерното тестирање во Република Македонија беше воведено исклучиво со намера да ги на еден начин измени стандардите, ако може да се наречат стандарди, на влијание на успехот и на оценките кај учениците. Ако се вратите години наназад, ќе видите дека во Република Македонија во најголем процент во училиштата имавте неосновано скрос одлични ученици. Од 5 до 10 јуни во самото училиште имаше повеќе родители отколку ученици кои што доаѓаат да ги коригираат оценките на нивните деца. Нашата цел беше да се зголеми квалитетот и објективноста во оценувањето кај самите ученици. Мислите дека успеавте во тоа? Ние никогаш не рековме дека со една мерка тоа може да успее. И никогаш не рековме дека екстерното какво што ние го понудивме беше идеално и непроменливо. Напротив, ние лани врз основа на консултациите што ги направивме, повторно го променивме. За мене е разочарувачки тоа што СДСМ го укинува, а не понудува никаква друга мерка за подобрување на квалитетот во образованието. Веќе една недела се занимаваат само со ретроградни процеси во делот на образованието, а во нито еден момент јас не сум слушнал позитивна изјава што тие ќе направат за подобрување на квалитетот. Екстерното тестирање се спроведува во 30 земји во Европа. Во 24 земји на ОЕЦД го спроведуваат. Секоја земја свои карактеристики, свој начин на организација. Меѓутоа, тоа е процес кој што постои и треба да постои. Тој кажа дека повраќањето на ВМРО-ДПМНЕ на власт ќе се имплементираат голем број мерки кои ќе го подобрат образовниот процес. Ние како политичка партија никогаш не сме функционирале да печалиме ефтини политички поени како што тоа го прави СДСМ. Ние ако сакавме мирна вода како што вика народот, немаше ниту една од овие мерки да ја спроведеме, а сето тоа ќе резултираше со продлабочување на лошиот квалитет на образование во Република Македонија.